Управата за имотноправни работи во Виница денеска одржа отворена 6 часовна дружба со жителите на општината, кои ги истакнаа проблемите кои им се јавуваат, а се поврзани со оваа институција. Досега во подрачната служба во Виница од 2005 година наваму, тоест до почетокот на постапката за приватизација на дворните места, па се до 2013 година, поднесени се вкупно 3611 барања, од кои 3554 се од физички лица, а 57 се од правни лица. Од нив 3455 се решени, 156 се во постапка на решавање, а за 3 се уште се води управен спор. Инаку по истекот на законскиот рок до подрачната служба во Виница биле поднесени 7 нови барања кои засега се одбиени. Меѓутоа, откако деновиве владата донесе одлука за продолжување на рокот од јануари до септември 2014 година, од управата апелираат граѓаните да ги достават своите барања во тој временски рок, уште 9 месеци за поднесување документи. Оттаму информираат дека тие што нема да го приватизираат земиштето после истекот на овој рок, ќе треба да склучат договор за закуп, ќе се утврди надомест за закуп од кој 20% од средствата ќе бидат за буџетот, а 80% ќе одат во општина.